Добре дојдовте. Чест ми е да отворам уште една понеделничка сцена, а како прва за оваа недела еве што ви подготвивме во неа. Денеска во сцена Ѓорги Крстевски повторно покажа колку ја сака својата земја. Дознаваме какви книги читаат македонските јавни личности. Гледајте не до самиот крај. Започнуваме со она што беше најактуелно викендов, а се случуваше во Калифорнија. Станува збор за фестивалот Кончела, каде што покрај музика имаше и мода, но и многу познати личности. Но и во продолжение ќе да знаете зошто Шведска штрајкува. Слушнете. Сезоната на пролетно-летните фестивали ја отвори Коачела, музички настан што се одржува во близина на градот Индио во Калифорнија, на кој се чини дека се појавуваат скоро сите познати личности од различни области. На фестивалот на кој модата ја украде музиката, стилските изгледи станаа толку влијателни што модните брендови лансираат цели колекции инспирирани од Коачела. Коачела 2016 почна викендов, а на повеќето сцени настапија Лорд, Guns N' Roses, Ријана, Ели Гулдинг, Сија, а во рамките на фестивалот како и секогаш се одржаа повеќе забави и модни презентации. Додека во своите најдобри изданија се појавија и популарните Александра Амбросија, Кендал и Кайли Дженер, Бела Хадид, Попи Делавин, Тейлор Свифт и многу други. А меѓу присутните на фестивалот беа и поп звездата од Барбадос, Ријана и холивудскиот заводник Леонардо Ди Каприо, кои повторно се видени заедно. Иако се обиделе да се сокријат од погледите на љубопитните, Ријана со помош на очила за сонце, а Леонардо со помош на бейсбол капче. Не можеле да останат незабележани, па славното дуо ги поттикнало гласините дека се заедно. Иако популарната Рири не се вклопува во типот на жени на кој обично паѓа популарниот оскаровец, се чини дека тој не може да ја одолее, а првите гласини дека помеѓу нив нешто се случува се појавија во 2015 година. Одржувањето на Евровизија под знак прашалник, вработените во шведскиот јавен сервис најавиле штрајк, поради кој се шират гласини дека одржувањето на престојниот 61 избор за песна на Евровизија би можел да биде доведен во прашање. Синдикатот и челните лица на шведскиот јавен сервис не може да се договорат околу зголемувањето на платата и пензиското осигурување, а меѓу нив има околу 50 камермани, градежници, инженери на звук и друг персонал кој работи на подготовките за престојното издание на Евровизија. Новото издание на Евровизија ќе се одржи од 10 до 16 мај во Стокхолм, Шведска, а подготовките се во полн ек. Продолжуваме со македонскиот пеач Ѓорги Крстевски, кој инаку пред известно време пееше до девојките кои се викаат исто како мене, но и пееше за Македонија. Ѓорги инаку има нова песна и таа повторно е посветена до Македонија. Еве како звучи. Кога во 2008 година со велосипед тргна на пат низ Македонија под слоганот "Моето име е Македонија", а претходно во 2002 година и посвети песна на својата земја со наслов "Моја Македонија", Ѓорги Крстевски покажа колку ја сака својата земја. Како продолжение на истата, овој април Крстевски со нова видеоприказна и песна комплетно негова, музика, текст и аранжман. Само за Македонија, нека се беат знамиња, ова е наша земја, света вечна, древна и исконска. Еве песна за Македонија број 2. Првата песна за Македонија која ја посветив и видео Моја Македонија се викаше и беше дел од првиот албум Во името на љубовта 2002 година, мислам дека излезе. Новиот видеозапис во продукција на Крстевски Music ја потенцира убавината на нашата земја, но има една мотивирачка позадина. Баш ја пуштив сега со надежда дека ете така како химна, некако полетна песна, со надежда дека ракометната наша репрезентација ќе успее да избори пласман за Рио, меѓутоа ете не ни да има позадина секогаш во се што правам. Овој меѓутоа ете не требало да биде овој пат тоа така. Се надевам дека ќе имаме други поводи кај што оваа песна и слични на неа ќе можеме со мерак да си ги запееме, а
Од трибини, да, тоа е најбитно. Ми фалат успеси македонски на сите полиња, највеќе на спортски кешо, ќе може да се осетиме онака горди што сме македонци. Имаш ли можеби омилена локација од Македонија, кога веќе сме на тема Македонија? Дестинација која што... Па, Македонија е прекрасна земја, која што јас ја немам уште целосно истражено, меѓутоа си ветив себе си дека ќе се обидам секој делче од Македонија да го поминам. Не знам, ми се допаѓа Мавровскиот дел, тој мијачкиот крај тамо. Ми се допаѓа Охрид. Скопје си има своји убавини. Неодамна преку видео приказната за Ти победуваш, ни ги покажа убавините на Њу Јорк. Крстевски вели, за тоа било потребно голема организација и реализација. Ти победуваш го реализиравме на источниот брег на САД. Значи тамо не е само Њу Јорк, снимано и во Атлантик Сити, снимано е на еден остров што се вика Фаер Ајленд, што е во близина на државата Њу Јорк. Едно магично место и имав чест и задоволство да биде прв пат ексклузивно да е снимено баш тогаш. Ни една реклама, ни еден спот, ништо нема таму снимано до сега. Е едно од најубавите места каде што сум бил. И пак ме оставаш, бришеш патишта и траги. Залудно собора, распаѓани гора, ти победуваш. Настрана неговата ангажираност околу музиката, кога пристигнавме во студиото на Крстевски, го прекинавме во следење на тениски надпревар. Тука ни се наметна темата, колку е активен на спортски план. Сум активен колку што можам да бидам. Значи, спортот е во мојата крв, едноставно не можам без спорт. Без разлика дали е тоа планинарење, дали е тенис, дали се останати некои спортови, дали е некојаш само джогинг или било што. Така да, ете и велосипед, бидејќи спомна пред малку и турата со велосипед. Тенисот останува број 1, љубов како спорт, кога дозволува времето, јас сум на тенис. Македонија нека ви биде доволна причина да тргнете на пат до нашата земја, да се подсетите на нашите природни убавини и знаменитости и оттаму да понесете убав спомен, како што направи и Ѓорги Крстевски со овие стихови. Македонија, зурла и тапан завива, ова е наша земја, света вечна и независна. Ова е наша земја, света вечна и независна. Читањето книги може би еден од најпаметните начини како да го пополните вашето слободно време. Па токму на оваа тема разговаравме со нашите познати ликови. Во продолжение дознаете што читаат Спејко, Фани, Тара и Гиш. Читањето книги секогаш е во мода. Секоја страница од една книга раскажува посебна приказна која треба да биде прочитана. Велат да имаш книга на полица е како секогаш да имаш најдобар пријател покрај себе. Ако пријателот ти го сврти грбот, книгата секогаш ќе биде тука за вас. Ваков пријател имаат и македонските јавни личности со кои знаат да се дружат во слободно време. Месецот на книгата, повод да ги прашаме македонските јавни личности што читаат. Книгите за личен развој може да ги најдете на полиците во домот на Спејко. Сакам психологија, книги за личен развој, бизнис, нешто така. Да, мотивирачки книги, сакам автобиографии, главно се романи, некои од мои пријатели кои се автори, па често ми поклонуваат нешто да прочитам, па да дадам коментар. За Фани пак, вистинската книга секогаш знае како да ја падне во рака. Бестселерите, за неа не секогаш значи дека треба да ги има во домашната библиотека. Навистина сакам различно, сакам од романи, љубовни, сакам до sci-fi, до историски книги. Воопшто не се ограничувам кога станува збор за книгата, навистина сакам и да читам. Последна веса што прочитав беше Белата Масаи, препорачувам кој нема прочитано, многу ми се допадна, можеби ќе се допадна некој друг што ќе падне во негови раце. Јас, мајка ми ја читаше и случајно ја прашав што ова книга, ми рече не знам, мене ме воодушеви, прочитај. Македонските автори интересни за Александар Тарабунов. Ги имам прочитано сите книги на Џамбазов. Овие денови ќе поминам од
на сајамот на книгата да ја земам и новото издание Умрен човек на Џамбазов и тие се книги што не те замараат едноставно. Ја не сакам да си го замарам мозокот со други работи, туку сакам нешто што ми е стварно интересно и што ќе ми се најде во животот, а тие се поучни книги и сакам да ги читам, интересни ми се како ги раскажува Игор. Читањето за некој е секојдневна потреба, а интензитетот на читање понекогаш може да се намали со оглед на обврските. Би го издвоил Емил Чоран, извонреден лирик на цинизмот, романски евреин кој се насели во Париз одамна и навистина кога да го читаш Емил Чоран, тоа е као да гледаш низ еден глас онион, што вика Џон Ленон, или од малку многу да направиш. Исполнета е како мајка на две прекрасни дечиња и додека е во тој мут, ја промовираше сликовницата со наслов за спивалка, која ја посвети на најмалите читатели. Но што е она што во моментот го чита Андријана Јаневска? Размислам сега што читам, мислам дека Страстите на душата од Сенека, мислам дека тоа, не можам да се сетам, бидејќи така секоја вечер тоа ми е како некој ритуал. Навистина имаме со сопругот богата библиотека и на секој сајам на книга гледам да одам, се разбира доколку имам можности да збогатиме библиотеката. Изборот е ваш, но што и да одлучите да читате, нема да погрешите. Среќата не се купува со пари, но затоа пак можеш да купиш книга, а тоа е прилично исто. И не заборавајте, љубениците во книгата никогаш не си легнуваат во кревет сами. Тука е крајот на денешната сцена. Јас ви кажувам чао, но се гледаме повторно утре на исто место во исто време. Имајте пријатна вечер.